Системот на кривична порота по теркот на американското судство во овој момент е неодржлив да се воведе во македонските судници, смета обвинителката за организиран криминал Лидија Раичевиќ. За иницијативата на адвокатската комора, со која граѓани како поротници ќе одлучуваат дали обвинетиот е виновен, потребни се темелни реформи, оценува Раичевиќ, бидејќи поротата е својствена за други системи, како англосаксонскиот, и смета дека не може да се имплементира во целост. Преценуваме кадри кои што ќе значат што значи поротниот систем, како тој се субституира, како тој ќе одлучува, по кои принципи, каков ќе биде односот со професионалните судии и така натаму. Но, на тамошни истражувања во насока, дали поротниот систем како глас на јавност за оценка на валидност на одлуките и нивна легитимност во име на правдата е корисен, сметам дека треба да постои истражување и една силна, голема расправа по тоа прашање. По присуство на обвинители, суди, адвокати, професори, Раичевиќ ја промовираше книгата «Улогата на јавниот обвинител во казнено-правниот систем», во која меѓу другото ги анализира и предизвиците на обвинителот со новиот закон за кривична постапка, кој како радикална и темелна реформа се применува веќе една година. Покрај кадровските ресурси, финансиските слабости кои што ги имаме во обвинителството, ние можеме како обвинители да използуваме ваков начин на работа до максимални граници кои што ќе овозможат ефикасна, економична и праведна постапка. Веќе имаме резултати, јас лично во својата работа, каде што новиот закон за кривична постапка и начинот на примена го чувствуваат и обвинетите, и жртвите, и сите учесници во постапката. Професорот Калајджиев оцени дека овој труд ги отвара прашањата за унапредување на самостојноста на обвинителството до степен на независност. Треба да биде еден од главните гаранти за човековите права и еден од главните алатки што полицијата ќе стави во рамки на законитоста, повеќе и политиката. И тоа е најтешката задача во едно општество како политиката да се стави во рамки на правото. Мокса, дадена на јавните обвинители како носители на јавна обвинителска функција, не смее да се довери во рацете на неетички нискоморални луѓе, кои границата меѓу доброто и лошото ја померуваат по собствено наоѓање и интерес, стои во заклучоците на книгата на Раичевиќ.